Младинскиот центар Мултикулти четврта година по ред организира Недела на млади. Цела недела исполнета со најразлични активности и настани, која завршува на 12 август, Меѓународниот ден на младите. Дел од активностите веќе се реализирани, а следуваат летни водени игри и младински разговори, информира Јована Лазаревска од Младинскиот центар Мултикулти. Организираме активности кои што се одвиваат, значи, секој ден. Годинава започнавме со креативна работилница за цртање, предводена од нашата волонтерка на нејзина иницијатива. Веднаш потоа следуваше Младинскиот филмски фестивал, кој што започна вчера со првата вечер, вечерва, нели, е втората и утре третата вечер. Правиме пауза од еден ден, затоа што, нели, неработен ден, недела, и во понеделник започнуваме со, продолжуваме, односно, со Неделата на млади, со вечер за друштвени игри и социјализација во еден кафе бар во Куманово. Наредниот ден имаме летни водени игри на базен во Куманово и доаѓа Денот на млади, 12 август, кој што ќе го обележиме со младински разговори во Младинскиот центар. Ќе разговараме за младинската работа, младинските политики, младинското учество и младинското лидерство. И на тој начин, преку некоја плодна дискусија со нашите волонтери и младите од Куманово, ќе дискутираме за младите во Куманово. Младите сакаат да споделат свои искуства и мислења и се вклучуваат во општеството, дали преку најразлични активности, иницијативи, дали преку работилници и креативни активности кои што ги организираме и секако дека се заинтересирани и токму оваа година имавме отворено и повик за волонтери за Неделата на млади и имаме одличен интерес, така што сметам дека младите се вклучуваат и се заинтересирани, иако, нели, во лето не очекуваме тоа да е така.